Ваша општина има креиран и усвоен локален акциски план за вработување на ромки за 2020 година. Колку од тој акциски план од активностите се реализирани, како и колку буџетски средства издвои општината за истите? Така, општина Карпош да има акциски план кој што се заснова на стратегијата за вработување и стратегијата за ромите. Практично овој проект се работи заедно со Хера и се работи заедно со социјалното предпријатие Нега Плюс. Се одржа три работилници и одвоени беа 90.000 денари во буџетот. Меѓутоа, јас не би гледал само низ призма на пари, повеќе би гледал дека влегуваме заеднички со Хера и со Нега Плюс на еден различен пристап кон решавање на целиот проблем, кој што верувам дека ќе роди со плод. На ниво на град Скопје, невработеността на ромската заедница е на доста високо ниво, 24% од вкупно регистраните невработени лица. Општина Карпош е една од најголемите општини во Скопје со 60.725. Во однос на тоа, како Општина Карпош прибира информации, има ли некој вид на посебни механизми за помагање на населението околу вработувањето? Битно е да се нагласи дека општината нема примарна ингеренција и одговорност во делот на вработување на населението, туку тоа се пред се надлежности на Министерството на труд и социјална политика и владините агенции како Агенцијата за вработување и останати ресорни министерства. Меѓутоа, општина Карпош секако го знае овој факт, за жал дека е пораснат бројот на невработени, особено во делот на ромската популација. Број еден критериум во избирањето на луѓе кои што ќе работат е да бидат активни баратели на работа, а дополнително и општината, како општина, кога ангажира за своите потреби, гледа тие да се активни баратели и да се невработени луѓе. Дополнително, во делот на проектот кој што го споменавме на почетокот заедно со Хере и Нега Плюс, вработени се 8 жени ромки, преку овој проект, од кој 5 се само вработени во 2020 година и надвор од овој проект е вработена во 2020 година уште една жена ромка, така да верувам дека ќе продолжиме заедно со овој тренд и дека на ваков начин ќе се бориме против невработеността. Во рамки на Советот на Општина Карпош имате формирана комисија за еднакви можности помеѓу мажите и жените. Која е нивната улога и како тие допринесува за родова рамноправност? Комисијата за еднакви можности и координаторката која што има Комисијата за еднакви можности најпрво има улога во креирање на планови и креирање стратегии како и програми за работа на општината во делот на родовата еднаквост, во делот на еднаквоста помеѓу мажите и жените нормално, во делот на превенција на семејно насилство, во делот на заштита од булингот и во делот на сеопфатно сексуално образование. Практично таа комисија во рамки на општината се состои од 9 советници од 9 различни партии и од власти и од опозицијата и од луѓе вработени во општината. Во делот на администрацијата во оделението за поддршка на совет точно немаме вработено. Кога планирате? Оделението број тројца или четворица луѓе кои што во моментов ги има, така да тоа е генерално екипирано оделение, меѓутоа секако сите останати сектори и оделенија не се отворени за вработување на било кого, вклучително нормално и на жени ромки. Јас верувам дека планот за вработување ќе треба да го усвоиме во наредниве месец до два. Наредната година кога ќе имаме огласи ќе може да се пријават. Ние сме практично и општина која што се ближи скоро до 50-50 во однос на двата пола, така да верувам дека ќе продолжиме во таа насока.